Одлуката за набавката на 8-те хеликоптери за 230 милиони евра од италијанската компанија Леонардо е исправна, уверува денеска министерката за одбрана Славјанка Петровска, која истакна дека во еден од овој договор и таа е потписник, а својот потпис го ставила бидејќи верува во стручноста на луѓето кои го спроведуваат овој процес. Таа беше запрашана зошто набавката на хеликоптерите се прави пред избори, на што истакна дека истата била договорена многу порано. Посочи дека многу е лесно да се обвинува или да се излезе со теории на заговор, но вели дека ако има било какви докази за корупцијски скандал, таа е подготвена да се соочи со тоа. Оваа набавка е започната согласно позитивните законски прописи уште во 2019 година, кога е соформиран интегриран проектен тим, кој што имал задача да го испита пазарот и согласно потребите на македонската армија да ја даде најповолната понуда која што одговара на нашите така наречени оперативни побарувања. Како има било каков сомнеж за корупцијски скандал, јас сум подготвена апсолутно да се соочам со тоа, ако има било какви докази, а јас сум уверена дека нема докази, бидејќи верувам во исправноста на одлуката која што интегрираниот проектен тим ја донесе. И додека се знае дека договорот со италијанската влада за набавката на воздухопловите ќе биде потпишан утре, се уште е актуелно прашањето како Македонија здравствено ќе помага на Украина во згрижувањето на војници. Петровска вели дека до овој момент од Украина не е пристигнато такво барање, но се разгледуваат сите можности кои земјава ги има на располагање без да се наштети на здравствените услуги кои се потребни за македонските граѓани. Треба да се има предвид дека ликувањето е во изрична надлежност на Министерството за здравство. Имавме еден првичен разговор со Министерот за здравство, сега одиме понатаму на интензивирање на разговорите, да ги одредиме точните капацитети и се разбира точниот начин ако се појави евентуално потреба, бидејќи до овој момент не е пристигнато конкретно барање за ваков тип на згрижување и лекување на украински војници. Инаку денеска на одбележувањето во Штип на 4 годишнината од влегувањето на Македонија во НАТО и 75 години на НАТО алијансата, Петровска нагласи дека македонската армија е во НАТО, но и НАТО стандардите се во армијата.